Скопската зоолошка градина најавува уште еден новитет. Станува збор за Дино парк, за кој во моментов се работи проектот. Информацијата на социјалните мрежи ја соопшти раководството на зоолошката градина, а ние со цел да добиеме повеќе информации се обративме до портпаролот на зоолошката градина Тина Мицковска, која што ни потврди дека се во преговори околу извидбата на паркот, како и со потенцијални спонзори кои ќе го потпомогнат проектот, вклучително и градот Скопје. Очекувањата се дека од пролет наредната година ќе почне реализацијата на Дино паркот, во кој ќе има 50 диносауруси во природна големина кои испуштаат крици и се движат. Вакви слични тематски јура паркови има во големите светски и европски метрополи. Во наша близина ги има во Белград и на Златибор, соседна Србија, како и во Словенија. Дино паркот не само што ќе представува атракција, туку ќе биде и едукативен центар за најголемите животни кои некогаш постоеле на планетата, вели Мицковска.